Најпрво сакам да ве поздравам вас и вашите гледачи. Во врска со локалните избори, Левица Гевгелија, овие се трети локални избори како настапува. Во минатите локални избори во 2021 година имавме еден советник. На овие локални избори сега целиме кон советничка група. Но овде ние не застануваме. Ние за прв пат во Гевгелија понудивме и наш кандидат за градоначалник, почитуваниот професор Тони Аврамов. И нема да бидам скромен и ќе кажам дека влегуваме во вториот круг и целиме кон победа во Гевгелија на овие избори. Левица во Гевгелија расте и нема да биде далеку денот кога ние ќе бидеме втора партија во Гевгелија и во државата воопшто. На народот му е доста веќе од 34 годишното владеење на буржуаската класа, олицетворена во нивните политички претставници, партиите ДПМНЕ и СДСМ. Време е народот да ја земе власта во своите раце. Време е за политичка власт на работничката класа. Време е за Левица. Во врска со програмата и проектите кои што ги нудиме во општина Гевгелија, за тоа подетално ќе зборува професорот и нашиот иден градоначалник Тоне Аврамов. Благодарам.